Утре имаме трката на штикли на Широк Сока во 21 часот. Во петок имаме рок концерт кој ќе биде исто така тука на плоштадот Магнолија. Бидејќи една од целите на Битол Отворен град е да промовира музички имиња од просторите на на Балканот кои за прв пат настапуваат во Битола и во Република Македонија. Ние сме среќни што оваа година ги обезбедивме лидерите на новата алтернативна сцена од Босна и Херцеговина, групата Били Андол. Главниот настан оваа година ќе биде во сабота, 29 јуни на Широк Сокак, со настапот на диџејот Майкл Грей од Велика Британија и едно од најпознатите женски диџејки, диџеј Надин од Унгарија. 12-тото издание на фестивалот Битол Отворен град за прв пат го реализираме во јуни, инаку традиционално во изминатите 11 години тоа го правевме на крајот на август, но од прагматични причини одлучивме годинава малку да промениме со терминот и концептолошки и содржински сметам дека годинава нудиме уникатни активности, уникатни настани со кои што ќе го свртиме на вниманието не само на македонската јавност, туку и пошироко. Битола како најградски град, а Широк Сок како најамбиентална улица во регионот, ќе понуди на исклучително ексклузивна атракција. Трката на Штикли, која што утре вечер во 21 часот ќе се реализира токму овде на Широк Сок. Значи, МКЦ се исклучителни и затоа имаат максималната наша подршка со својата манифестација Битола Отворен град. И на вистина, со голема креација и максимално одлична организација, секогаш го подигаат не само она што е реноме на Битол Отворен град, туку и на Битфест, а со тоа сите заедно ја популаризираме Битола и не случајно во многу италијански медиуми Битола е вброена како четврта општина во Европа по број на културни настани во однос по глава на жител.